пресконференции со потенцирање на спроведени позитивни мерки за граѓаните на меѓусобни обвинувања денес и упатија СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. СДСМ со социјално позитивна политика на сите вработени до 23 години ќе им обезбеди додаток од 3.000 денари, а во меѓувреме обезбедија и просечна плата од 40.000 денари, рекоа на прес од партијата. Со мерката Младински додаток, која што ја воведе СДСМ, се обезбедува дополнителен приход од 3.000 денари за младите до 23 години вработени во производствената дејност. Оваа мерка досега ја искористиле 13.000 млади лица. Тоа значи дека тие имаат 50 евра плюс во нивниот месечен буџет со оглед на тоа дека работат во производство. Концептот на СДСМ да има повеќе за сите, парите да завршуваат назад кај граѓаните, дава резултат и во услови на енергетска криза и се покажаа исправни. 40.000 денари просечна плата или 650 евра се за 290 евра повеќе во споредба со времето на ДПМНЕ. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ го иронираше свечениот дочек на образците за пасоши и го критикуваше зголемувањето на катастарските цени на услугите. Место пратениците на СДС и ДУИ да соберат сили и да им изразат во пресред на граѓаните, да им помогнат со гласањето во собранието за продолжување на рокот на пасошите, тие се одлучија за една гениална идеја – свечено да ги примат образците на граничниот премин Богородица, со сите почести. Со овие нови поскапувања, значи дека за упис на нов стан во Агенцијата за катастар, за добивање на имотен лист, наместо како досега да чини 1250 денари, сега граѓаните ќе плаќаат најмалку 3750 денари. Дополнителни 600 денари за нотарски услуги. Во случај да купуваат и гаража, ќе треба да платат уште еден имотен лист, односно дополнителни 1250 денари. Исто така, сега имотен лист во фаза на градба ќе чини 5250 денари, а за услугата бришење на предбележување цената ќе биде 2625 денари.